Утро министер во Киев е пеколно, се водат и улични битки, ние сме на сигурно во Скривница под амбасадата со обезбедување од Национална гарда на Украина. Во Скривницата моравме да преноќиме на столчиња, бидејќи цела вечер се пука од сите оружје. Ракетиране помалиот аеродром кој што е на 8 километри од амбасадата. После тоа ние преземавме неколку. Ова е пораката која утрово ја добил шефот на дипломатијата Бујар Османи од амбасадорот на Северна Македонија во Украина, Крум Ефремов. Но Османи информира дека почнал и процесот на евакуација на дипломатите преку безбедносен коридор кон Полска. Евакуирани се и 30 наблюдувачи на ОПСЕ и едно семејство. Деку пара 30 минута е дипломатот Тан Јан Башкан Житур, ние коридорит сигурис, га Киеви пар дол пар на Молдави. Гјаташто е да мониторува се кодрт, мисионит специалит мониторим тоа особа ес, деку 30 и кеми штета стан. Джа дите сот ме ни груп аш нисор пар на Молдави, ни груп аш нисор пар на Полјони. Групи цили аш нисор пар Молдави ка мора да ни фамилија цилиа расишт джендор ати офер штетас тон. Се уште не се знае колку државјани на Македонија чекаат на евакуација. Има македонски државјани во брак со граѓани на Украина, за кои министерот Османи рече дека е понудена помош и сместување во Македонија. Во однос на мерките кои земјава ги презема за заштита на границите од можни напади, Османи вели дека во моментов нема директна закана и додава дека имаме среќа што сме членка на НАТО алијансата. НАТО ошто копр де тюрт мброј ждо метр катрор територи двет, територија јон, аш територ еде и НАТОС. Мир по ме прагадитијат, прош как се кеми еде привиледжен га, кјуантар сим по еде прже си тона, не кеми филуар че моти, че кур кеми пасар информационите пара пар ескалим ту муншам на Украин, да кеми офруар ато капацитетет тона, че и кеми диспоним пар ту бар пјесен бројтес колективе, НАТОС. Инаку за прв пат се активирани силите за брза реакција на НАТО како одговор против руската постојана инвазија врз Украина. Оваа мерка се активира за прв пат во историјата на НАТО, како мултинационална сила составена од околу 40.000 копнен, воздушен и поморски персонал и лица за специјални операции кои алијансата може да ги распореди согласно потребите.